И како вие всушност детално ги препознавате овие адолесценти во рамки на училиштето и кој е првиот чекор во пристапувањето до нив? Знаете како, тоа е еден специфичен процес. Младите во периодот на адолесценција треба да одговорат на повеќе работи истовремено. Треба да бидат добри во наставата, во воспитниот процес, да почитуваат авторитети, социализацијата е на многу високо и густо ниво, за нив е многу значајна. Сите тие работи знаат да створат одреден пресинг кај децата во период од тие 4 години во средно образование. И секогаш различен е оној кој што може да забележи дека со детето нешто се случува. Во последно време се случува да учениците сами можат да забележат кај себе одредени промени кои што траат подолг период. Тоа се често и наставниците, тие праѓаат поголем дел од времето со учениците и можат да забележат промени кај нив, промени во расположението, намалување во оценките, отсуство од настава, индикативни ситуации кои што наведуваат на тоа дека со ученикот нешто се случува и ние во стручните служби во училиштата сме оние кои што можеме да речеме во прва рака да детектираме и да пријавиме кај семејството дека ученикот проаѓа низ некој период кој што треба да биде можеби процес на наблюдување и на мониторирање. Тука е нашиот дел, учениците се оние кои што први си ги забележуваат тие симптоми, нечесто можат да ги дефинираат и да ни ги образложат како што треба, затоа ние секогаш одиме на она интроспекција и согледување на нештата, согледување на ученикот во таа социјална средина во еден одреден период, да видиме колку често се повторува тоа, како се однесува ученикот во специфични планирани ситуации, во непланирани ситуации, за да можеме да донесеме некаков заклучок. Во земја со висок стандард, статистиката вели дека 15% од населението имале епизода на депресија. Кои тригер фактори постојат за да се јави таква состојба? Тригер фактори може да има и не мора да има. Постојат така наречени ендогени депресии, кои што се јавуваат и покрај тоа што во историјата на состојбата нема никаков провоцирачки фактор. Меѓутоа, во последниот период, и кај генералната популација, меѓутоа и кај адолесцентите, поради стресниот и брз начин на живење, поради тоа што сме изложени на многу бројни стресогени ситуации, истите може да се јават како фактор кој што тригерираат појава на депресија. Опишани се некои животни околности кои што вака се земаат во предвид секогаш кога има развој на депресивна состојба и кај возрастните, меѓутоа и кај адолесцентите. Тука спаѓаат развод на брак, тука спаѓа губиток, дали на близок член од семејството, дали на некој што некој познат. Понатака промена на работното место исто така е тригер фактор за развој на депресија, несогласување во бракот, стрес на работно место, промена на работното место и така натака. Меѓутоа секоја неповолна ситуација може да доведе до појава на депресивно расстройство. Имаме ли такви тригер фактори кои што се унифицирани кај адолесцентите? Не, меѓутоа се повторуваат некои од тие фактори, се доста зачестени и јас би ги навела, би додала овде и социјалните мрежи со оние кои што значително влијаат на учениците во комуникација, пак ќе ви кажам, социјализацијата за нив е исклучително важна, тој период на адолесценција да бидат прифатени, да бидат сакани. И е најчеста појава поради која што се појавуваат првите знаци на нерасположение, подолготрајно нерасположение кај учениците. Училиштето е после семејството втор дом и место каде што праѓаат најголем дел од времето и учениците во тоа, викаме, чопоративно движење, чопоративно живење во група е место каде што најмногу влијаат едни на други. И според нас кои што работиме во образовни институции, еден од најважните фактори што влијае на однесувањето и состојбата на учениците тој период.